Kako izgledalo da si žena u Turskoj, da se boriš protiv Turci i razbojničke bande i da štitiš cijel jedan narod? Nemam pojma. Imao si vikom, zašto pa da ne napravim epizoda za našite herojni od toga vreme? Što ima vrska? Dve najpoznate djevojke koje rešile da brka Turci i Apaši po planinite se Rumena i Sirma Vojvoda. Disclaimer. Не сум сигурен колку се веродостојни податоците што ќе ги изнесам сега во епизодата. За нив имам останато премалку документи, премалку пишани податоци. Се што знаеме за нив знаеме од песни, преданија, легенди. Што е логично. Имале попаметна работа девојки од колку да водат нем. Сирма и Румена се ајдутки. Имале свој чети и действувале малтани индивидуално. За Румена се смета дека е родена 1829 година во Гјуешел. Во 1855 година и прекипува. Го остава 4 годишниот син Андон и заедно со Стојан Кркљански бегава планина и станува ајдук. Па да бе Румена, богиньо! Била импресионирана од ликот и делото на дедо Илјо Малешевски и неколку пати се обидела да стапи во контакт со неговата чета. Овие од кај Илјо не ќеле да чујат жена да стане ајдути. Народот ја сакал и ја опел како планинска кралица. Е сеа, приказнао има два краја. Едниот е хепи енд. Другиот крај, вели дека спасе и Милко од Габер, од незината чета. Ги убиле Румена и Стојан на спијање. Хепи ендот, вели дека со Стојан се венчале и заминале во Бокураш, каде што таа починала во 1895 година. Сирма Стрезова Крстева е родена во Тресонче во 1776 година. Керка е на Ангја и Петре Врлески. Кој бил зограф. Е, она била ептен манга. Дедо ја заспивал со приказни за ајдуците кои побранеле селото и народот од разбойнички напади. Последен таков напад, на Ѓурѓовден, на планината Стогово, се собрале 70 мажи со намера да одат во планина и да бидат ајдуци. Меѓу нив, преоблечена во машка облека и 18 годишната Сирма. Никој во селото не знаел дека таа станала ајдути. Никој во четата не знаел дека таа е женска. Станала војвода, така што ги победила останатите во четата во фрлање камен, скок во далечина и стрелање. Со олимписки дисциплини се станувало војвода. 23 години Сирма се акала по мијачките планини и не дозволувала разбойник да припари до ниједно село. 23 години никој не знаел дека таа е жена. Машина. Има две приказни за тоа како незините четници откриле дека таа е жена. Кога се растурила дружината во 1818 година, таа се омажила со својот бајрактар, Велко Спиров, и се преселиле во Прилеп. Втората верзија е дека и се скинале неколку копчиња од кошулата и ајдуците ја видели, така дознале. Оваа верзија е многу поприфатена во народот. Се сретнала со Димитар Миладинов во 1856, кога имало 80 години. За жал, тој запишал само една куса белешка за неа. Сирма се роди во дебарското село Тресанче. Бидвешчен под машко облекло, таа обходи как војвода, планините, Бабинтрап, Стогово, Барбара и Крчи. Момците кои таа ги водеше, ја узнаха за девојка, кога и се скинаа петлиците од блузата. Се вели дека до смртта, кубурите истоеле над креветот. 1864 година. Или умира од старост, или Турција убиваат на пат за Вараш. Па има две вези, едни. Во секој случај, две многу озбилни фрајерки. Кликнете да subscribe, има и други херојни за откривање.